Со почетокот на грејната сезона зачестија интервенциите на противпожарната единица на запалени контејнери. Неделава што измина, штипските пожарникари дневно имале и по шест интервенции на запалени контејнери во еден ден, како што бил минатиот понеделник. Контејнери гореле во Сењак, автокоманда во населба Талеваци. Од 16 интервенции, осум се на опожарени контејнери. Самото излегување на нашите екипи на терен носат своеврсни трошоци, предизвикуваат, бидејќи мораме да отидеме да го изгасиме, ние действуваме по повик на граѓаните. И нашите екипи се зафатени со овие пожари, а во исто времено може да се предизвика многу пообемен и по, да не кажам, поопасен пожар на друго место, па екипите губат во време. Неделава што измина горела и депонијата во Карбинци, Сува Трева кај Мирјанина црква, штипскиот затвор, а штипските пожарникари интервенирале на запалена трска во селата Крупиште и Балван.